Синоќа сопартијците на Христијан Мицкоски му пееја дека цело Скопје е ВМРОвски град. Поттик за тоа беа резултатите кои јасно покажаа дека локалата во главниот град ќе ја води Орце Ѓорѓиевски, кој со голема разлика го победи против кандидатот на Левица. Еуфоријата во ВМРО-ДПМНЕ беше уште поголема и поради фактот дека кандидатот од оваа партија, Сотир Лукровски, е нов градоначалник на Карпош. Тој го победи досегашниот градоначалник Стевчо Јакимовски. ВМРО-ДПМНЕ ќе има градоначалник и во Аеродром. Таму вчера победи Дејан Митески. Во првиот изборен круг ВМРО-ДПМНЕ освои четири скопски општини: Газибаба, Кисела Вода, Ѓорче Петров и Бутел. Затоа и се разлеа славеничката песна. Од оваа партија градоначалници добија и неколку општини од скопскиот регион: Петровец, Илинден, Сопиште, Зелениково и Чучер Сандево. Само општина Центар ќе ја води досегашниот градоначалник Горан Герасимовски од СДСМ. Чаир, Сарај и Арачиново ќе го водат градоначалници од Вреди, Шуто Оризари Курто Дудуш од Унијата на Ромите, а Студеничани Кадар на ДУИ.